Music News. Music News. Се сеќавате ли што истакна неодамна Beyond Snowless, дел од женската група Destiny Child, дека шоу бизнисот во Соединетите Американски држави е полн со ајкули и дека за да се успее мора да се биде упорен и да им се одолее на притисоците. Robbie Glover е младо музичко име кое бара место под музичкото место. Доаѓа од Британија, зад себе има два сингла, Boogie on the Dance Floor и Got That Something, неговиот деби сингл. За Канал 77, Роби ја даде следнава изјава. Во овој момент работам на реализација на новиот сингл насловен како игри и се надевам дека во скоро време и тој успешно ќе биде реализиран и дека сето тоа ќе помине онака како што треба. Потоа ме очекува промоција, обид да се запознае публиката со истиот и се радувам ако и тој им се допадне на луѓето. Се надевам дека со тоа поддршката од моите фанови ќе продолжи и дека ќе се зголеми, а тоа е најдобрата работа бидејќи ќе знам дека мојата музика ги прави среќни луѓето. Канал 77. Канал 77 Радио. The Channel 77. This week, number one. Hi, this is Robbie Glover. I'd just like to say a big hello to Dragon and everybody listening. Here's my debut track, it's called Got That Something. Thank you, bye bye. Gotta tell you, you're the one for me. Something you gotta know, gotta let my feelings show, cause they've been lying low inside of me. You know I'm feeling you, I know that you feel it too. You know what we gotta do, let's get it on.